Македонски медиа сервис. ММС.МК. Моја општина. Програмата за рамномерен регионален развој од Министерството за локална самоуправа донесе 100.000 евра во општина Карбинци. Со овие пари и кофинансирање од општината, во Радање се направи мал плоштад со повеќенаменско игралиште и пат оттука до село Оџајлија. Градоначалникот на општина Карбинци смета дека изградбата на малиот плоштад и повеќенаменското игралиште е од големо значење за локалното население. Од голема важност изградбата на овој мал плоштад или повеќенаменско игралиште со партнерно уредување, кој што е единствен во село Радање. Село Радање е едно од поголемите населени места, близу 200 домаќинства. Еве, дечињата, значи, сакат да имат забава, покрај ни родителите, дедовците, бабите, ова ќе биде едно катче за спорт, за рекреација и за дружба на местното население. Покрај игралиштето, се направи дел од локалниот пат Радање-Оџајлија, во должина од 800 метри, како дел од програмата за специфични села. Со финансии од оваа програма, во 2018 година биле направени пристапните патишта за селата Јунузлија и Парналија. Со програмата за рамномерен регионален развој, минатата година беа издвоени 7 милиони евра во сите региони и беа поддржани преку 112 проекти во целата држава. Оваа година, 2020 година, средствата се зголемени на вкупно 8 милиони евра. Мислиме дека на овој начин сме навистина на оној вистинскиот пат кој што ќе значи развој на целата територија, на сите општини, на сите населени места, како што е овде конкретно Радање. И продолжуваме во таа насока да ги помагаме општините и во иднина. За овие три години издвоени се 20 милиони евра за поттикнување на рамномерниот регионален развој. Моја општина. Македонски медиа сервис. ММС.МК.